Дали го искористија моментот на популарност на Новак Џоковиќ? Не го искористија, за жал. Не го искористија, меѓутоа се пет-шест нивоа над нас. И тој Новак Џоковиќ не се појавил у Србија случајно. Значи, он е резултат на еден менталитет, на една историја, традиција, затоа што он доаѓа веднаш после Југославија. Значи, они ги задржаа тие структури и систем на некакви, ајде да кажам, навики животни од Југославија. Кај нас во Македонија со осамостојувањето све почна одново. Све се заборави. Таму има еден семеен набој, каде што многу се полага на спорт. Недостаток е што се полага во сите спортови. Таму имав и имаме сѐ уште екипа и тим кој што сериозно, квалитетно и добро работи. Во последната репрезентација до 14 години, од тројца играчи, двајца се наши. Тоа е резултат на некаква работа. Додека работев таму, значи, немало тренинг да нема 20 луѓе на терен. Сите си седат, си гледаат, си коментираме, навиваат. Е, кај нас тоа е тешко. Во Скопје претходно да префрлам дете од два пати неделно на три пати неделно беше science fiction. Овде само ми викаат: „Шта треба још да урадиме?“